Тарарам! Еве тројката што продолжува во оброкот на денот. Тања ни е гостинка, Марко главен дегустатор, не дочека ниту да го сервираме, не. Го конзумира. Морам и јавно да ти кажам. Ова беше изненадувањето, инако што сега веќе ми го откриваш. А ова е изненадувањето. Да, вие не знаете. Ова е едно безшекерно, квалитетно органски, нутритивно здраво. Благо задоволство. Нешто што ќе имате прилика да си го направите дома, брз рецепт, тоа го велиме некојаш дека понекојаш сме мрзеливи самите, да не си направиме и да си дозволиме некој брз рецепт, а толку вкусен и да. Приказан. А сега ќе ти подготвиме и тост од овесни снеголки, да. Ама во интерес на време ќе треба веќе да го правиме. Добро, јас се повлекувам и си конзумирам. Уживе ти во благото, ќе ти чуваме. Или барем ти чувени, се радам, нема цело да го изедеш. Да, иако ни најави веќе дека со геврак поминал утро. Да. Инаку вака, ајде официјално гледате веќе Тања Дамјанова во кадар. Само да потенцираме дека е сертифициран тренер за исхрана и за суплементација. Дама која што, барем луѓето веројатно, кои што го живеат овој твој начин на исхрана и едноставно филозофија на живот, ке речам, веројатно ја познаваат и од социјални медиуми, и од местата каде што си присутна и функционираш. А денеска ја донесовме во нашата кујна да ни подготви многу интересни рецепти. Тања, официјално ти посакам добри деде. Добро ве најдов. Се надевам ти е пријатно, онака како што и ти опишав по телефон. Буквално, дури и по-пријатно. Очекував да имам многу поголема трема, меѓутоа имате убава енергија. Од друга страна, ме познавам и од и некогаш и ве следам, бидејќи нудите баш едукативни содржини и забавни, така да ми беше драго што сум ваша гостинка денес. Исто и на нас. Ајде, бидејќи споменавме тост од овесни снеголки подготвуваме. Бидејќи ќе ни се прави тостот на тостер, мораме да побрзаме малку со постапката, потоа ние ќе си коментираме и ќе си зборуваме. Тања, може да им представиме на гледачите што всушност да. Матиш тука? Оваа идеја ми дојде бидејќи често јадаме нели ова за појадок да. Во каша и некогаш знае да се досади, па решив да направам нешто да биде малце на поинаков начин и за оние кои што сакаат нешто солено, се прави на преедноставен начин, значи се ставаат за еден оброк е доволно две јајца, овесни снегулки и може зачини по желба, значи јас сакам да ставам црн пипер, оригано и сол. Околу 60 грама е сосема доволно, меѓутоа може да ета видите и по око, зависи од големината на јајцата, нели како доаѓа. Апсолутно нема потреба од никаков зејтин или некаков додаток. Значи во тостарот ја обично ставам хартија за печење за да ета не има дополнителна калории. И прилика ова е нека смеса како треба да изгледа. Го ставам во тостарот и чекам да се стопли од двете страни. Значи подготвено за помалце од една минута би рекла. Еве можат нашите колешки да доловат како тоа изгледа. Јас се прашував како ќе изгледа оваа смеса на тост. Исто интересен вкус има кога го менуваш и со корнфлекс. Значи сега добро малце повеќе шекер има, друг состав можеби. Меѓутоа кога е со овесни снегулки апсолутно е супер здрав избалансиран оброк, значи само се става на хартијата. И се стиска и се чека. Добра. И сега ни си правиме муавет и за 10 минути или зависно веројатно и од тостарот? Зависи од тостарот, меѓутоа се превртува на другата страна, се дели на пола и внатре може да си ставите или кашкавал, може моцарела, исто е превкусно. Домаче, што ви се наоѓа по дома, салата свежа? Се, меѓутоа јас и за да ми биде брзо и практично, и ета си знам како состав, како ми изгледа на еден оброк, најчесто го правам на овој начин. Одлично, да. Ние со Тања ќе си дискутираме, а во следните минути ќе ни се прави и подготвува тостот од овесни снегулки. Навистина интересна идеја затоа што никогаш потенцираме дека многу малку треба, значи та ние многу често во секојдневието користиме овесни снегулки во разно разни варијанти, ама не сме ги користеле во тост варијанта. Да. Ова никаде никој ти го предложи, сама си го измислили вметна во исхраната. Ова јас сама го реално во овој рецепт, меѓутоа други следам многу профили па ми излагаат идеи. Моја филозофија е дека се можеш да смениш од класична исхрана, на пример место шекер да замениш мед или на пример место брашно овесно брашно за да биде можеби нутритивно побогат и поквалитетен, доколку еве практикуваме некој здрав и активен начин на живот, така да од таа побуда ми текнуваат овие работи и ги
експериментирам и ги пробувам. И многу добро се прифатени од луѓето кои што нилите следат по социјалните медиуми. Јас споменав Тања дека се сертифициран тренер за исхрана и за суплементација. Што тоа значи и колку време веќе си во овој свет каде што ги советуваш луѓето здраво да се исхрануваат и колку некако имаме слух за тие совети? Па во ја по професија сум економист, генерално на едно патување во Америка доби вишок на килограми и практично влегов кога се вратив и барав некој свој начин исхрана, влегов во овој свет и сфатив дека ова било моја пасија и ова е нешто што ја сакам да го работам, така почав и да се едуцирам и таму дојде тоа да се сертифицирам и да работам со луѓе. Генерално може би порано не било некој тренд и ето било повеќе мачење заради тоа што луѓе сметале за да променат нешто треба да бидат на диета, да гладуваат, меѓутоа сега апсолутно имаме и толку многу информации, толку многу луѓе кои што потикнуваат свест, така да верувам дека сега е прелесно да почнеш со нешто, од друга страна е предостапно заради тоа што е апсолутно може би во буџет исто, дали се храниш со джанк, дали се храниш со... Здраво или нездраво. Да. Веројатно се е до навиките. Имаш искуство со разни луѓе, тешко име да ги променат навиките, затоа што, нели, или треба да се случи некаков проблем како вишок на килограми, за да... сега не зборувам лично јас за твојата ситуација, туку генерално ние како нација, нели, важиме за нација која што сака да конзумира храна и за жал има се поголем број на особено и деца кои што имаат прекумерна тежина и тоа само говори дека немаме толку многу здрави навики, а навиките ги внесуваат во семејството, нели, родителите. Децата се само нели слика на родителите. Никогаш знаеме нели повозрастните да кажат тешко е да се промени. Генерално дали можеме да зборуваме за тоа дека лесно или тешко менуваме навики? Апсолутно првена одлука, нели, да било што сакаме да смени. Нормално, кога менуваме нешто не е лесно. Меѓутоа, првина желба, втора работа, јас се трудам луѓето што ги учам да она што има секој дневие, само може би го променат или најдат некоја замена. Значи, не да им се смени исхраната заради точно. И целиот начин на живот, туку да си ја вметнат некако во тоа што го прават. И сега барем има толку, не знам, наместо може би да купат грицки некои, да земат парче јаболко или таква некоја варијанта, да не губат може би време. Да, али пак се сведува се на личната волја и на одлука. Се е тоа, да. А ние често велиме дека некогаш на луѓето им треба малку потик, ветар во грб за да, нели, почнеме да живееме можеби малку поинаку или да направиме некаква промена за себе, за општеството, за околината, за децата околу нас, па ете, можеби и ние сме некој пример за тоа како можат гледачите полесно да го направат тоа. Додека нашиот тост се подготвува, ние Тања веќе си го преврте колку што видов. Да, го вртам заради тоа што можеби малце со струјата не ја уклучив на време. Треба добре. Да се не, да се не важи да не ни биде подготвен целосно во рамки на минутажата која што ја имаме. Ние важно им даваме на гледачите до знање, нели, постапката е многу едноставна и ви треба тостер кој што, нели, зависно од струјата и јачината на тостерот, секој индивидуално во своји услови ќе може да си го подготви. Ајде додека ни се прави тостот, ние да споменеме за ова кое што требаше да биде изненадување, а прв имаше чест да го консумира Марко. Отиде да ужива. Да ужива, да. Ни донеси и десерт, повторно нешто што се прави многу брзо, многу едноставно, од многу малку состојки, а е здрава варијанта за ако ви седа нешто благичко во текот на денот. За 5 минути се прави, тоа е како некој здраво брауни. Се прави со темно чоколадо, урми и путерот кикиритки, се блендират и на крај само се додава малце какао да се згусне смесата, се остава во ладилник и тоа е тоа, апсолутно ништо посебно. А еве ќе пробаш и ти после верувам дека ќе ти се допадне. Да, излегуваш за работни убрски, си земаш едно-две во чанта предпоставувам да. И тера денот. Да, ете така, како ова стои со тостот дање? Готово, скоро е готово, са уште кашкавалот ќе го ставиме. Добро, значи кашкавалот го ставаме. Да, ево ова скоро. Добро. Се одалин, ева. Се дели на пола, буквално како лепчиња. Леш баш се и меки.
Добро, ставаме кашкавалче, споменавме, вие можете било што или по да, баш, по ваш вкус. Супер одговара со моцарела, ептен бидејќи која ќе се растопи. Јас хумус често користам во секојдневието и се така се замислувам дека можам хумус да си имам еден имам баш една таква направена, ќе ти пратам линк. Е, исто па, како лепчиња на тостар со хумус. Некоја слична верзија се. Добро. Да биде по кашкавалесто. Геврако да го развртиме. Ето така како што може да видите. И се уште чекам уште минута време да се стопли кашкавалот и тоа е тоа. И оброкот го имате. Толку е лесно, толку е едноставно. Може да биде и за туручак, може да биде и нека ужинка. Така да, супер одговара и да може да се пренесе негде да биде оброк да. Вод. Тања, колко се сметаш за дама или личност која што бројка калории во текот на денот или едноставно веќе живееш по овој начин, нели здрав начин и знаеш што внесуваш? Па на почетокот сум бројала, искрено да бидам, меѓутоа веќе како ми е како влегло во мојот начин на живот, знам и што колку има и знам што колку внесувам. И така да, апсолутно, сега јас немам потреба за тоа, меѓутоа луѓе кои што почнуваат на начин исхрана, најпрво нормално им давам некоја грамажа, не да се оптеретени со тоа, бидејќи не сите имаме па некои атлетски цели. Меѓутоа на почетокот да, да има некој ред, па после тоа нормално ќе си знаат од око што се вика, како се става и која количина има потребна. Одлично. Ајде да го провериме тостот и мислам дека сме скоро и готови. Цеца, ти не си доручкува на мене така ми личи. Слабо, нешто тоа што го каснав не беше по мој вкус да кажам. Проверам само дали е растопен. Јас го гледам од тука дека е растопен. Тука, ма внатре ни фали секунда само. Добро. Дека го отвараме, затвараме. Да, ти си го сервираме ние тостот тука, но јас сепак ја гледам минутажата и во интерес на времето тука некаде ќе се одјавиме заради тоа што имаме уште еден разговор. Вака може да оди. Да не биде уште повкусно. Колку добро мирисаат, сега ги чувствувам зачините кои што да. Спомена оригано, црвен пипер и така натаму. Еве, да, во моментот го гледате и тостот во кадар и буквално рецептот што се ви е потребно, многу брзо, многу едноставно, нутритивно многу богато и одличен начин или одлична можност да се направите нешто брзо, здраво и корисно во текот на денот. Едно за мене, едно за тебе. Може? А за Марче, јас веќе се бајла за проба, помина една. Добро. Таня, фала ти многу. Фала супер друштво вас. Ни беше, супер исто. Рецепти. Имаме тост, имаме десерт. Така што ќе ни биде исполнет денот. Баш ми беше драго, си поминав јас супер со вас, преубава енергија и убава екипа. Фала ти многу, обавезно се гледам и во некоја следна прилика. Поздрав до сите гледачи кои што не следеа во овој оброк на денот. Бон апетит, ке кажеме на здравие, нека вие, ако си го подготвувате токму ова во текот на денешниот ден.